4 винички села целосно одсечени. Машините на Солидарност попуштија пред снегот, а поради дефект на главната снегочистачка, патот до овие села не може да биде пробиен. Непроодно е кон Калиманци, Грлани, Трсино и Липец, во кој живеат околу 800 жители. Во текот на вчерашниот ден возилото успеа само да стигне до малите Софинци и Саихци, додека не успеа да стигне до селото Трсино. Беа изчистени природните патишта кон селата Пеклани, Крушево и Драгобраште со неколку мала и се разбира до Блатец. Не успеавме да стигнеме до село Липец. За да стигне до одсечените села, од Винички Солидарност побарале помош и од страна, но засега никој не се нафатил да им помогне. Побаравме помош од Македонија пат да ги прочисти барем регионалниот пат од Пекланска река до Трсино и до Трстија. Меѓутоа и тие имаат 4 возила со кои располагаат, 2 им се дефекти, имаат само 2 возила, така да не може да не излезат во пресет и да го ишчистат тој дел од општина Виница. Идентично е и во неколку подплачковички села, како и во селото од Лакавичкиот регион во Штипско, каде патиштата воопшто или многу тешко се проводни. Речиси сите општини во регионот работат со возила постари од 15 па и 20 години, што работата ја прави исклучително тешка. Дополнително се намалуваат и резервите на сол и абразивен материјал. Само во Виница во изминатите денови, откако падна снегот, на улиците се фрлени 27 метри кубни песок и 4,2 тони сол. Во резервите има уште околу 20 метри кубни песок и 2,5 тони сол. Ке бидат ли овие резерви доволни до крајот на зимата е големо прашање, зашто синоптичарите за 2 дена повторно најавуваат снежни врнежи.